Слободно изразување е во Македонија уставна категорија. Тоа значи дека нашиот устав гарантира одредено право на сите граѓани и граѓанки во нашата држава, а тоа е слободно се изразуваат и тој член 16 од нашиот устав исто така говори дека цензурата е забранета. Освен тоа, во регионален контекст и на ниво на континент, слободата на изразување е едно од фундаменталните права што се однесуваат на сите луѓе, и тоа е така исто така предвидено во член 10 од Европската конвенција за човекови права. И во еден поширок контекст тоа значи дека секој има право да се каже својата мисла гласно без при тоа да биде цензуриран и без при тоа да му се ограничи тоа право. Нормално во секоја држава, говорам во рамки на Европа, има и одредени основи кои што се ограничува ова право, меѓутоа тоа може да биде оправдано се додека тоа е предвидено во закон, дека законот се на еден начин имплементира соодветно според праксата на судот за човекови права во Страсбург. Активизмот во рамки на слободата на изразување, активизмот е многу битна компонента. Тука јас лично правам разлика помеѓу неколку типови на новинари и медиумски работници, следејќи ги трендовите од Америка, кај нас во Европа во последните години се повеќе станува чест оној, би рекол, феномен или пак начин на делување на страна од страна на новинарите да бидат и граѓански активисти. Тоа значи дека самата професија се добива малку поширок круг, каде што дури и обичните граѓани, што не се бават активно со новинарство, имаат можност, имаат удел, некои од нив тоа го прават активно, да шират информации во јавноста и на тој начин да известуваат јавноста за теми и за предмети што се од јавен интерес. Во таа насока сметам дека активистите, односно граѓаните што се бават со граѓанско новинарство, се една посебно битна компонента во развојот на демократијата на особено земји како што се Македонија, со малку за жал понизок степен на демократски развој, бидејќи на тој начин имаат поголема слобода, не зависат од уредувачка политика и тие самите можат да се креираат својот став и својата мисла и при тоа јавно да ја кажат. Познато е дека новинарската професија е слободна професија. Тоа што значи? За разлика од лекарите, нотарите, извржителите, не постојат коморски организации, ниту пак постојат одредени лиценци за новинари. Тоа е погрешно разбирање, затоа што новинарска професија во едно демократско општество мора да остане слободна. Земејќи го тоа во предвид, Сдруженијето на новинари на Македонија, Синдикатот на новинари и медиумски работници, се единствените, би рекол, професионални членски организации кои што може да се сдружат и да се солидаризираат новинарите и медиумските работници. Земејќи го тоа во преди повторно, ЗНМ како една од најстарите организации во Република Македонија, основана во далечната 1946 година, има неколку столбови на што ги темели своите активности, а во насока на помош на нашите најбитни конституенти, тоа се новинарите. Тука би рекол дека тоа што го правиме последните, би рекол, 7 години активно, е овозможување на безбедна средина за работа на новинарите, затоа што знаете како може да имате идеални услови за работа во вашата канцеларија или пак да имате добри социјални, економски околности, но се додека новинарот не се чувствува безбеден кога излезе на улица да известува за одреден настан, тогаш за жал не можеме да кажеме дека сме исполнили нашата мисија до крај. Во моментов во Македонија би рекол дека има една негативна пракса на неказнивост кога станува збор за напади на новинари. ЗНМ води регистар во последните 5 години, каде што според кој регистар, за жал, имаме над 50 случаи на напади на новинари, тоа се пред се физички напади. До сега многу мал дел од тие напади се истражени, а ниту еден не е донесен пред судска разрешница. Во таа насока се трудиме да лобираме за промена на законската регулатива, меѓутоа и на судската пракса и на праксата на самото обвинителство со цел новинарот кога работи да биде безбеден и слободен да ја обавува својата работа. Во оваа насока повторно ќе кажам, нудиме бесплатна правна помош како здружение за секој наш член што е загрозен и при тоа се обидуваме преку разни активности да ги едуцираме не само новинарите, туку и адвокатите, и судиите, и обвинителите, но и генералната јавност кои се правата на новинарите и како тие треба да бидат заштитени. Пред да одговорам на прашањето дали се справуваме со притисоци, би сакал да кажам дека во последните месеци, половина година отприлика, познато е дека политичкиот контекст е сменет. Во последни месеци немаме некои регистрирани притисоци директни кон нас, освен ако не се земат во предвид онија
ad hominem напади од одредени интернет медиуми, меѓутоа и традиционални медиуми, што се бават со неиздржана критика кон наши членови, на председателот, на членови на управе, на канцеларијата. Но споредбено со ланските години, каде што притисокот беше на едно друго ниво, каде што се користи инструменти што беа поинакви, во овој период искрено би кажал дека самиот притисок е намален. Во самата минато сме имале ситуации кога сме биле тужени од страна на државата за одредени активности што потоа се докажало дека сме биле ослободени, значи тоа било нека форма на притисок. Сме имале инспекции внатре во нашата канцеларија, каде што било побарано од страна на извршната власт да направат увид во регистарот на членови што ги имаме. И освен тоа, бележиме и неколку напади од страна на тогашната владеачка партија преку медиумите, меѓутоа и од страна на припадници на друга политичка партија што беше во коалиција и со оваа власт и со претходната кон нашиот председател Салмани. Јас имам личен став кој што е може и малку преамбициозен во однос на ова прашање. Знаете како, се додека нивото на солидарност е ниско помеѓу новинарите и медиумските работници и се додека тие самите не се организираат со цел самите да се обранат, никој нема да им помогне друг. Зошто бидејќи позициите на новинарите и на медиумските работници се секогаш наспротивна страна од страна на извршната и законодавната и судската власт и затоа сметам дека со цел да имаат помош тие треба пред се самите да искажат дека се солидарни меѓу себе, да се вложува во здружението и синдикатот во смисол со нивна активност, со цел кога има некој проблем, да можеме да им искочиме во пресрет.